прво што треба да се направи, еве, претседателката веќе си даде оставка и членот за кој сега се зборува дека е во некои незаконити работења, и таа треба да дава оставка, заради тоа да ја ослободи комисијата, да си дише, да за овој период кој останал, да се реабилитира, ако може да се реабилитира, ако не, јас мислам дека да не даваме рокови, но по еден краток период, ако гледаат дека не можат да стасат во тој ниво кај што го прифатија, кај што го примија комисијата, треба да си дават оставка. Откако го дадов издвоеното мислење во тогашниот избор за членовите и претседател на Антикорупцијската комисија, во некои изјавите за медиумите реков: „Се надевам дека нема да бидам во право и дека јас ќе бидам таа што погрешила со што имала и издвоено мислење.“ Еве, после 2 години ја имаме оваа дискусија, така да одговорот е очигледен. Знаете, она што од почетокот го зборуваме и цело време провеува до сега во дебатата е таа политичка волја. Политичка волја за одредени работи има. Во овој случај, значи, очигледна беше политичката волја да се одберат оние членови кои што се сметаа за подобни во тој момент дека треба да бидат и членови и претседател.